На вчерашната 44-та седница на Советот по предлог на градоначалникот Ивица Димитров беше ставено на дневен ред предлог одлука за измена на одлука за користење на јавни површини во општина Виница, со која се менува висината на надоместокот за користење на јавна површина од 10 денари на 5 денари за метар квадратен од ден и беше едногласно прифатена со 15 гласови за. Оваа одлука е донесена со цел да се олесни на угостителските објекти во овие тешки моменти за нив со оглед на тоа што беа затворени во поголем дел од годината поради пандемијата со ковид-19. Исто така се даде и образложение на кварталните извештаи на буџетот на општина Виница за период од 1.1.2021 до 31.3.2021 година, во која е искажана реализацијата на приходите и расходите заклучно со овој период. Вкупните приходи изнесуваат 101 403 844 денари или 31,16% од вкупно планираните, од кои пренесениот вишок на приходи од претходната година изнесува 34 376 027 денари. Вкупните расходи на буџетот се остварени во износ од 78 793 393 денари или 24,21% од вкупно планираните. Во однос на оваа точка се гласаше со осум гласа за и седум гласа против.